Трет ден во Кочани успешно се спроведува вакцинирањето на лица кои што немаат закажано термин. Само во понеделникот вакцина примиле околу 500 граѓани, информираше директорот на Обшта болница со проширена дејност Кочани доктор Александар Серафимов. Во понеделникот кога почне слободното вакцинацијата, во вакциналните пунктови тука у Кочани, понеделникот имаше највеќе пациенти, околу 500 фактички вакцини се апликираа. Серафимов додава дека имунизацијата се одвива без проблеми, како во Кочани, така и во населените места каде организирано се поставуваат пунктови за да се вакцинираат граѓаните. Значи имаме план, вакцинален план за населените места, тоа се 27 во Кочани. Добро. И по тој план се иде денеска, мислам дека се уште Панчево, беа во Огнешево, Шиново, сукцесивно ден со ден. Од Обшта болница Кочани информира дека согласно резултатите од Министерството за здравство во Кочани веќе подолг период нема регистрирано заболени пациенти позитивни на COVID-19.